Од детинство останав ја на улици на милост и немилост. Вак, 50-годишниот Денис, кој е татко на две дечиња, раскажува за тоа како се случило првично да остане без покрив над глава. Овој човек, кој се води како бездомник, вели се срами да ни покаже каде со децата ја поминуваат ноќта. Па затоа се сретнавме кај дрвените градски клупи, каде најчесто ги минуваат деновите. Во паркот Жена Борец. Денис ни раскажа за искушенијат. Како мал, ја загубил мајка си, а татко му бил алкохоличар. Па продал се за чашка две повеќе. Па тоа татко ми, Бог да го прости, кога беше уште жив, продаде таму, он си пиенчеше, си пиеше ово, она, па немаше услови и за него. Потоа израснал по домови за деца без родители. Сепак, во периодот помеѓу тогаш и сега, вели малку му тргнало во животот, па се заљубил и ги добил Марија и Рамадан. Но само од љубов не се живе, па заедно со сопругата успеале да направат соба која е дивоградба во населбата Шуто-Оризари. Вели среќата го напуштила пред повеќе од една година кога останал без сопругата. Собрав си направ една собичка така да со децава да преживеам, колку што знам и умеам. И сакам да си останам и понатака со моите две деца, Господ ако ми даде, да се вработам негде. Моментот е ладно, моментот ќе се стоплиме со кебиња, со ова, со на ке се покриеме што имаме дома. И така да, тоа е тоа, нема без дрва, без ништо. Шо ако имаме шпоре дома, ако нема дрво? Добивам социјална помош, искрено раскажува Денис, ама не стигнува за ништо. Па бидејќи сака да работи за да може да купи храна и облека за Марија и Рамадан, во меѓувреме со количка ги пренесува на мирниците на тезгаджиите на Зелено пазарче, ако го викнат. Желбата му е да работи постојано, ако може, во комуналец. Превише сакал да работам комунално, пошто тоа ми е у првата струха. Пошто без школа, кој те прима на работа? А сега што правите? Заработувате ли некој ден? На пазарче со количка пренесувам, донесувам. Кој како ќе ме викне за парче леп заради овие деца ваш. Тоа иначе друго нема. Еве сега со пандемијава нема работа, нема никој се плаша да те викне да работиш. Се ќе направам само за децата. Со искрен поглед раскажува Денис. Додека малата Марија која оди на училиште и е трето одделение, му вели дека сака да има телефон. Што сакаш ти домрас полиша на телефон? Рамадан пак посакува лаптоп, ама и една фудбалска топка. Фудбал и лаптоп. Добро, фудбалска топка? Да. Сакаш да играш фудбал? Да. То најмногу сакаш да правиш освен фудбал? Дуќа. Највише ти оди? Математика, македонски, природни науки и музичко. Овие дечиња заедно со татко им, деновиве ги минуваат на отворено и пешачат со часови низ скопските улици, за да им биде потопло. Но тие не се единствените, па последно споделената база на податоци на Црвениот крст говори дека бројот на бездомници во главниот град се движи од 150 до 180 лица.